Почетокът е на вториот четвърфинален дуел, ова е во првиот. Екипата на Дискон Царовски триумфираше над Инекс со 2:1, а сега силите ќе ги одмерат. Бел Мерцедес и Спарадес за екипата на Бел Мерцедес ќе настапат. Абди, Крцовски, Целаковски, Ецковски, Ецковски, Марија, Ецковски, Златко, Ничевски, Антонио, Стојковски, Николче, Митревски, Любче, Велински, Александар и Георгиевски. Песе за екипата на Спарадес. Ке настават Марковски Петко, Матески Дарко, Лескаровски Дејан, Танасковски Климчо, Ицовски Зоран, Мургоски Климе, Речковски Томче, Речковски Васко, Кетрозовски Иван и Лескаровски Любе. Речковски се топката, Матески, бие Матески во телото на Велески, Речковски, до Лескаровски. Лескаровски, Матески, Велески, Велески од ногата на Речковски, топката излегува во корнер. Овие две екипи се средна во групната фаза, тогаш триумфираше екипата на Бел Мерцедес со 3:0. Стојковски удар завршува во од паркетот, Речковски сврлува во аут, останува во напад Бел Мерцедес. Ничевски. Ќе биде ова едно, да речам, уживање во фудбалот 40 минути. Окој се надевам ќе победи фудбалот. Ничевски со топката. Стојковски. Лескаровски. Име Танасковски. Неа, Речковски. Фаул од Стојковски над Речковски. Матески. Митрески. Ничевски бие, одлично поставениот Ничевски. Во последните 100 секунди влегуваме од првиот дел. Митрески не ја прифати топката. Ничевски. Велески. Потренува Стојковски. На Ничевски завршува над голот, како само во надмудри Ничевски на Матески на ударот, неговиот удар заврши над голот и како лакази на Матески, кој завршува само со фаул над Велески. Велески топка за Стојковски, има фаул и 2 минути надвор за Лескаровски. Две минути за Лескаровски, откако го влечеше Стојковски и Ничевски.
Стойковски бие удар, неговиот удар завршува над голот и ова е кей и резултатот по првиот дел 0-0. Уште 20 секунди, Лескаровски ќе се врати во игра. Дали ќе ги искористат овие 20 секунди? Ецковски до Витрески, но не погодува и полека изминуваат овие 2 минути казна за Лескаровски, се враќа во игра. Матески, одлично загради Велески. Ицовски можност за контра, Личковски бие на тоа, завршува топката. Одигра изнегува Стојковски, на негово место влезе. Влезе Крцовски да име Ецковски со надворешниот дел од новата и... Удар на Матески, брави Ампи, одлична комбинација на... Од корна се направи простор за Матески, која за малце ударот ќе завршише доста тивата, но тука е Абди да интервенира Велески, Личевски. Повторно Велески, Личевски, двојна комбинација, Митрески, Ецковски не ја закачи доволно колку да влезе во голот Ецковски, Лескаровски. Ицовски, а граде топката, па идене Крцовски може да бие, био Брагица и погодува! 1-0 Крцовски на 5 минути до крајот на мечот. Крцовски искористи еден отпадок на центарот и одлично изигра 1-1 со Лескаровски, за потоа со одмерен удар Даго Солона Марковски, бодство за 1-0 на 5 минути до крајот на првиот, на, извинете, на крајот од мечот. Премногу тврд натревар од и од едната и од другата екипа се бараше победа, така да тие има реванш, бара да не возвратат за преходната победа во групи, али сепак битно не беше да зачуваме голот, кога тоаш мораше да падне гол. Бевме стрпливи, имаше добра игра и се надевам дека победи подобриот. Да на диска Царовски токму вас ве посакуваше во полуфиналето. Па... Сте познати? Да, познати се, познавам, имам играно доста преходната година, така да се надевам дека ќе гледате многу добар фудбал и нормално ќе победат по-добрите Бел Мерцедес.